Денешното поставување на вториот асфалтен слој го означи комплетното завршување на реконструкцијата на улицата Широк Дол во штипската населба Автокоманда. Морам да истакнам дека освен оваа улица, за која што беа потрошени повеќе од 12 милиони денари за промена на подземна инфраструктура, за уредување на тротоарските површини, за асфалтирање и слично, во населбата Автокоманда ќе останат уште две улици нереконструирани. Тоа се улицата Цвета Јованова и улицата 4 јули. Кои се наредните планови за оваа населба? Нашите планови се да бидат реконструирани и овие две улици во населбата Автокоманда и со тоа практично сите улици во Автокоманда ќе бидат целосно реконструирани со промена на подземна инфраструктура, со асфалтирање и уредување на тротоарски површини. Што следува во планот за реконструкција за останатите делови од градот? Е темелна реконструкција на населбата Леваци по примерот на населбата Автокоманда, затоа што и евидентно е дека и во оваа населба имаме застарена инфраструктура која што е потребно да биде обновена. Што следува во планот за реконструкција за останатите делови од градот?